Ki si daj peta, ka, pa te... Ka te. Uvijek si daj peta. Equipa está.
Nazad vrati se. Neki vrati se. Vrati se, Irvin. Taka, taka. Paz. Bravo. Ej, korner. Da, korner. To je čep. Ma izbi. Ko da se para ideš. Ne smijete se, vi ne znajte to kako je. Da, da. Nema igrač, alo! Kako, kako reče to je, ja se poradjam s o tebe. Izbi! Гајле нема, види го синки, не гудри по глава. Проблем нема. Ово са кокосови ореви од мале маван. И проблем нема. Види, види, види. Браво. Оди, баба. Соприш. Го однес. Не го сети. Дека, шо беше ова? Дете беше или човек беше или шо? Иди. Браво, Дејан. Оди уште. Оди. Нема фаул. Нема кате. Нема то стаја наша, чисто му беше да остане. Може 9 минути. Да. Мора да ја врати во игра да играат со неа. Абе. Прави се. Така. Судија, ајде да стигне. Оди сам се носи. Ајде сам. Оди. Bravo Dejane, bravo Dejane. Ah! A bez zem. Bravo, bravo Dizija. Bravo, bravo. Bravo. Браво! Браво, Мустафа! Браво, Мустафа! Ова го фатив на видео. Браво, Мустафа! Браво, Мустафа! Браво, браво, браво!
ova dete golmanče. Ova dete golmanče. Gde? A? Izbijena. Da, dve, dve. Stava na padjači celo vreme novi. Внужник замена. Јас ке ти речам око коша. Нема. Хајде да стат, а ти не. Еде стат, стат. Хајде земи воздух. Pominuva ništa, bre. Bravo, Mustafa, bravo. Bravo, Mustafa. Новче, ко ракета да чекаме да ласираме. Семафоро, ти. Пау, бе! Ајде, бе! Арбитро! Не те разбира, Като, шо има врска? Да, секако. Ajde, deca, ajde! Mucho. Ja Mustafa. Ajde, dečki, čvrsto, ušte malku. Bravo, Mustafa. Odi na pandinu. Ajde. Ova ne se sopiraš. Yeah.
Kreni se! Kade ne? Nemoj da igraš s ovije tako. Udi, pas! Pas, Ivan, pobrzo! Pas! Pobrzo! Ajde. Zemija! Bravo, Dejan! Pušte, Udi, dokraj! Izbija! Penal! E ova de trebaš. Peta. 4 minuti pred kraj. Ajde. Kacki se. Најмалиот од нив е колку нашиот најголем. Тоа е като... Таа вчера беше за добивање, вака да игравме. Ма да овие играат чисто, а тие играат прљаво. Два фаули, не мисли, нема така. Нема врска. Браво, ајде.